Аболицираниот криминалец Зоран Заев, изласторничкото здружение во врвот на партијата, го претворија Социјалдемократскиот сојуз во промотор и заштитник на криминалот. Социјалдемократскиот сојуз е дувло и синоним за криминалот. Вчера полицијата приведе уште еден соработник на Зоран Заев поради трговија со кокаин. Човекот кој со Заев се сликаше по кафејани, си формирал група со која што го затрупувале Скопје со дрога. Од таа дрога, децата во Скопје се труеле, а луѓето на Заев се богателе. Предходно Заев и неговиот технички министер се шетаа и се сликаа со лице од Ѓорче Петров, кој се бара со потерница. Тој е осомничен за убиство во обид. Аболицираниот криминалец Зоран Заев во неговиот кабинет се среќаваше со блискиот пријател и соработник Захир Бехири Чауш. Целата јавност виде кој управувал со фабриката за афери на Социјалдемократскиот сојуз и кој ги продуцирал лагите за двојни лични карти. Сега Чауш е во Идризово на издржување казна затвор. Криминалци како Харун Хаджибулич беа во најблиското обкружување на Зоран Заев на митинзите на Социјалдемократскиот сојуз. Сега и тој е во бегство и се крие од органите на прогон. На криминалците местото им е зад решетки. На криминалци не им е местото во политиката.